Денеска во паркот Жена борец наспроти Собранието на Република Македонија беше поставен споменикот на истакнатиот македонски војвода и револуционер Питу Гули. Споменикот, кој го претставува славниот војвода на коњ, е излеан во бронза во белградската леарница Јеремиќ. Питу Гули бил македонски револуционер со влашко потекло, учесник во македонското револуционерно движење, член и војвода на Македонската револуционерна организација. По десетдневното опстојување на Крушевската република, на 12 август 1903 година, Крушево било опкружено од 10.000 армија на Бахтијар Паша. На седницата на Војводскиот совет било решено сите чети да се повлечат од градот, но војводата Питу Гули го напуштил собранието и одлучил да се бори, така што од 1200 комити во градот, само неговите 370 заминале да го бранат. Тој добил известување дека турскиот аскер наидува од три правци, така што морал да ја поведе четата кон Мечкин камен. Питу Гули загинал во жестока борба која се водела на Мечкин камен.